Еве, погледнете ова што го имам тука во студиото. Не е постно месо? Не е постно месо. Ова е биокожа од комбуха. За ова ќе зборуваме ние во продолжение. Продолжуваме со представување на дел од наградените идеи на конкурсот на Арно во рамките на проектот РАЙС за млади, инспиративни социјални предприемачи и приказни. Добро утро за Ангелина Серафимовска, представничка од триото девојки, кои што се потпишуваат позади овој проект. Ангелина, добро утро и добре ни дојде. Добро ве најдов и благодариме пред се на поканата и на обавата најава. Убаво се погоди денеска и пред еден час. Нагости ни беше и професорката Јана Клопчевска, која што има и свој придонес во тоа што денеска ќе го зборуваме, па ни помогне и малку околу неколку прашања, за да подобро навлеземе во суштината. Ова што го покажав, еве и второто ќе го покажам. Ова е кожа од комбуха, биокожа од комбуха. Готова варијанта е ова или ова е само некоја почетна верзија? Ова се варијанти од нашите прототипи. Добро. Значи ова е делумно преработена. Имаме повеќе варијанти и на преработки и на производство на тие прототипи. Така да овие се само неколку мина од можностите. Така. Ајде малку да направиме вовед во проектот. Биокожа од комбуха. Како доаѓа до идејата да се реализира и создаде вакво нешто за прв пат во Македонија? Па крајно време беше да дојдеме до оваа идеја. Заедно со соработничките мои Надица Десанова и Бисера Поповска, ние многу долго време размислувавме во оваа насока на одржливост и на циклична продукција на кожа. Големи љубители сме на животни, апсолутно. Ама и покрај тие проблеми со кожната индустрија, постојат многу поголеми, илјадници тони на емисија на CO2, здравствени попречување на работниците поради користењето на хемикалии во процесот на преработка. Значи има многу големи проблеми и ние решивме дека е време да размислиме во оваа насока и да настапиме со нешто друго. После многу долго време размислување и на биби баба и растеше комбуха. И всушност од таму дојде и нашиот прв прототип. Ние се размисливме за процесот на формирање на целулоза за време на ферментација и почнавме да работиме во таа насока, со што евентуално стигнавме за помош на Јана, се разбира и нашите ментори, стигнавме до многу варијанти на прототипи и биоматеријал што е целосно разградлив, со циклична продукција и скоро квалитет како кожа. Ова е прототип во некоја почетна верзија, има малку јака миризба, не лоша, да не се разбереме погрешно, туку впечатлива. Во текот на процесот, како се доаѓа до финалниот производ, се губи таа миризба? Да, не се сеќавате. Не, добро, чисто прашувам, вака како лаик, нели, како човек кој што сака да ги извлече сите одговори. И што од оваа кожа, нели? Што е идејата? Што е целта? Инаку 50-50 е за мирисот, многу луѓе дури им се допаѓа мирисот. Не, затоа реков да не се сватиме погрешно, мирисот е јак, како кога ќе ставиш јак парфем, тоа не значи дека е лош, туку е впечатлив, тоа сакам да кажам. Не секирајте, тоа се одстранува за време на третирањето на кожата, значи ние ја преработуваме со повеќе методи и при премачкувањето се губи тој мирис. Така да. И зашто може да се употребуваат понатака? Оваа биокожа дури може да се употребува во повеќе индустрии него класичната традиционална кожа. Значи збориме од кожна индустрија до автомобилска индустрија, модна индустрија, мебел и дури може да се имплементира во индустрија каде што не може кожа, ради тоа што е толку разградлива, може да се каже и здрава. Значи може да се имплементира во индустрија за домашни меленичиња, за играчки, за мал милион аспекти. За разлика од традиционалната кожа, ако ти досади од неа, можеш да ја фрлиш слободно низ прозор и ќе направи добро на почвата. Така. Кожата во иднина, каде ќе ја видиме прво аплицирана? Какви се плановите во соработка со професорката Клопчевска? Имаме доста големи планови. Апсолутно ќе ја видите прво аплицирана во модната индустрија. Значи, нашиот прв таргет ќе биде таму и ќе одиме со разновидни апликации во таа индустрија. Колку вашето формално студирање помогна да ја развиете оваа бизнис идеја? Колку поддршката од професорите, од факултетот беше значајна? Па беше многу значајна и нашите смерови, бидејќи сите сме на некој таков вид на факултет, јас сум на природно-математички, колешките ми се на технолошки и машински, значи дефинитивно имавме поддршка и од професорите, и од професорката Јана, максимално, и од нашето претходно знаење. Значи тоа не турна да размислиме воопшто во таа насока и да знаеме како да стигнеме до тоа, што да потенцираме, што да тестираме, како да гледаме.
Одлично, супер. Јас направивме овие неколку денови серијал разговори околу наградените идеи во рамки на проектот Райс. Вие сте ни последни, нели, од оваа година и од тоа што годинава беше презентирано. Станува само да честитам, да ги поздравиме и останатите две девојки кои што нели се дел од ова трио, од овој тим. Утрово ни беше гостинка ти, претпоставам дека не гледаат, можеби ќе не гледаат и подоцна. Чао, до. Кога ќе поздравиме? Па, ќе ги поздравиме дефинитивно нив две. Како се викаат, сакам? Надица Десанова и Бисера Поповска, апсолутно, ако воопшто не гледаат. Добро. А може и спијат сега? Па, може би. Може имат и други обврски сега. Сепак имаме и факултет. Ќе ја поздравиме дефинитивно професорката, нашите ментори, нашите фамилии, сите што ни дадоа поддршка да се верува. Не е мала работа нов биоматеријал, ама со помош на сите нас, на сите нив околу нас, дефинитивно стигнавме до тука. Верувам дека допрва, нели, како што кажавме, идеите ќе се реализираат на дело. Верувам дека оваа идеја само ќе биде почеток на една нова револуција кај нас во Македонија, што ја воведувате преку оваа ваша бизнис идеја како млади социјални претприемачи, од нас имате поддршката како македонска телевизија, како јавен сервис, за се што е ново, за секој нов детал, да дојдете да ни информирате, да ги информираме гледачите, ние се радуваме на вакви теми. Ќе ви раскажеме дефинитивно. Благодарам за гостувањето ова утро.